Нитро Цвај ви пожелува добро вечер, а Македонија Пат мирно море. Македонија Пат ви посакува прекрасна пролет и пауза со нивните доживувања и изненадувања до следната зима, значи, или есен, кој како што си ги сваќаат работите. Сега треба шеќер да фрлет по улициве, пошто зимно време Сега солј. Изненадени ќе се како никој нема потреба од нив. И никој не пиши статуси за Македонија Пат. И да ги скине. Жустро почнавме. Плата. Се согласви? Да, плата да им скине, сега да им речет, камиониве не се запалени. Сега да им речет, вие солј во очите немате, па ќе речет, немаме, ко цела сол ја фрливме за доброто на граѓаните на Цела сол февруариот, два дена снег кој имаше. На оваа мајка насушена, напатена Македонија и слично. Да. Братучет ќе ви кажи дека ова е 33-тата епизода на Нитро Цвај, братучет, кажи им. Им кажувам, 33-та епизода. Браво. Ви кажувам, ве молам, памтете, пишете, сабскрајбнете, лајкнете, шернете, акаунт пуштете ни, друго како да виртуелно да комуницираме. Заследете не на Инстаграм. Виртуелно комуницираме. Ве молам, линковите се во дескрипшн, ве молам, заследете не на Инстаграм, зашто животот таму е триш поубав отколку во реалноста. Наполнете батерија, наполнете меморија да имат. Понекогаш посакувам, на пример, ако не ти е денот, да имаше филтер за да ти е преубав, исто ко на Инстаграм. Ќе направат за некое време. Она Мета ќе станит, не знам. Колку си потажен, толку понасмеан да си, така? Да ти е, знаеш, само вака плагин инсталираш, пошто ова Илон Маск веќе почна да експериментират со тоа, да ти го даунлоудират мозоков и се што имаш меморија на хард, да. Ама SSD мора да е хардов, иначе ќе кочи. Додуша зависи колку имаш доживеалици, нели. И замисли натаму пошто се движат работиве, еден ден ќе се постигне тој чудесен феномен, ако не ти е денот, само стегаш она ќе си одбериш, на пример, денес сакам да ми е, не знам, малце да ми е Сиена, малце да ми е Ларк или Џуно, или не знам. И хоп, одма ќе ти е ко поубаво. Ти внатрешно пак ќе си како картон или како Го ставаш ова тетрапак. И ѕвониш на фамилијава, тети ни умре и паѓаш од смеење. Е, шо зборувиш? Да, бе, да, вчера баш се запна на кранот, од овде до овде му излезе. Лайк. Да, да, некако, она, да. Гледа, јас веќе, да, тети ни убаво човек беше. И браче И овие се смеат сите. Ојде да си стави Што збори то, тетине? Недела дена пред то браче ти ојде пирс да си стави, ти го напраја со нитни ко кајче охридско, го нитноваја браче ти и сега е него на интерно е, сите вакви пресрекни. Како го чека докториве таму. И некој вака ќе речит. Добре дојдовте. Да, и тие, и докториве, сите пресрекни вака. Еј, морбидно колку е. Сакаш филм ваков да направиме? Уба идеја за филмче е ова. Тогаш знаеш што ќе И некој ќе речи, брат, абе, дај да го смениме филтеров за да сме appropriate, адекватни демек за настанов. И сите, да, човече. Знаеш што ќе е реално? Кој ќе треба во собрание овие да застануваат. Тоа е моментално реално за филтеров што го зборувиш. Да, ќе речат и ќе ги покачиме 300 евра. Леле, о, ја аплауз. И овај после ќе станите од ВМРО ќе речи, колега, па пичка ли ви материна? Мислам, овде све години, мислам, ево опозиција, бе, ја доведовте држава до На колена, не на колена, глуждо е падната. Брат, умирет луѓе, мислам, како да ви кажам, Колку дај, е само престанете, престанете, човече. И после тоа некој ќе дојде дома и ќе му речи: "Тато, сакам да си го сменам полот." И татко му ќе речи: "Шо? Сине, шо рече? Уствари, шо Абе, море, татко ти сум. Сега вака ми кажиш, со филтер пресреќен, вака, Да, секи е топ, еј." Тоа и требит на Македонија, масовно Инстаграм, масовно. Имаат преубо да живееме. Дупол Свети Никола да се слави. Шо збориш? Ќе Еден посен, еден мрсен, пошто не се знае дали е машко или женско. А, цела епизода ја тераме вака, готово, ова е темата, ја најдовме. Је, аплауз, браво, спонтан. Гледај колку е се прекрасно. Волшебно, ќе те застани цајкан, пример, ќе возиш 160 направен у зенгија, фреско живопис направен, пијан, мал збор, ни филтеров да нема да те покрие, вака ќе си. Што направивте 160? Ама пресреќен. И ќе застани Цајканов и ќе му речи: Убо што се видовме, да не те застанев, немаше да. А шо ме застана? 900 евра не се ни за мене, ни за тебе многу. Брат, да ме вервиш, не сум застанат, еј, абе, ти колку сакаш, кревај палици, паники, не сум застанат. Од четвртокот ко почнавме, не сум застанат. Ево ќе му речи: брат, извини, извини, молим те, те застанав, документи, возачка и сообраќајна. И никогаш тоа нема да звучи подобро. Значи, тоа ќе биде најдобриот начин на кој што е кажана таа реплика. Ќе ве молам документите, возачка и сообраќајна. Цртичка, пак ве молам. Ама целиот со филтер ваков и ти ќе речеш: нема проблем, имате пијано? Да, малку. Се одма полабаво. Одма полабаво. Да, на вести. И кој ќе дувниш во онај дрегерон, ќе насмевки, смајли, кондом ќе се наполни до другава страна. Балон за на роден ден. Емотикони ќе излезит, место да покажит колку си пиел, место промили ќе пишит: уживај. Уживај, мајсторе. 1000 евра казна, пошто реално е 2000. Да, и во сред ноќ гула под небото со маслинова гранка и со 400 евра во клунот ќе се спуштит и ќе ги донесит на хауба, и тој насмеан гула во вака. И тој ќе направи. И Цајканов ќе речи: па да, ево, викам, брат, позитива само, све окей, ха-ха, дојде пролет. Порано живот дојде, сега пролет дојде, нешто идат, битно, не е важно. Ти текви? На вести кој ќе излезит, поскапе струјата, баш сме така среќни да ви кажеме. Едвај чекам. И тоа не само што поскапе, позитивно е тоа што ќе мора да инвестирате во соларна енергија, пошто сонцето не поскапе. Е, абе, едвај го чекам тој ден да излезит на вести новинарката и да речи: почитувани дами и господа, ова е дневникот на пример прва. Се е толку прекрасно, како што може да се забележи. По воздухот, да. Денеска бензинот поскапе не 5, не 2, 400 денари. 700, да. И ние сите: убајна! А, ноти, ноти! Си беше среќен. Еј, преубо би било, преубо. Кој е еден коле што нема стај таков филтер? Жити се. Или, на пример, ќе поиш во аптека и ќе речеш: „Здраво, диазепам имате?“ И така ти рече: „Не, имаме нов филтер за на Инстаграм.“ Преубав. Дај две пакетчиња. Леле, сите насмеани вака. Се спукат некој пример, не дај Боже, и кој ќе појт, не знам, косно зглобна некаде, ќе рече: „Шо направи, море, пиле?“ И ќе рече: „Не знам, ногава ја откафтив.“ Кичмата скршена. Ама јако е, јако е, не знам. Јак, манично пресреќни, она да сме. Два пршлени ти истајме, два не се многу, два, не толку. На сите вкупно, ти имаш 454, колку се пршлени, не знам точно. Не знам. Не знам, не дошло да ги броиме, уште нив, уште тие да поскапат. И уште пршлениве на кичмам, не, ево, нека поскапат и да речат: „Не, не, не, од утре не може да имате 47, пример, колку се бе пршлени?“ Не знам. Ти си појќе по Да, јас сум баш. Стално јас нешто Пршленологија имам завршено. Ти си појќе по работа. Пример, ќе речат на вестите, и ако кажат на вестите, тоа е закон и устав и све, и ќе речат: „Ве молиме, значи, од утре 47 пршлени, не. Од утре ќе си носите 38, пошто сепак времево кризна.“ Ама со насмевка за све. Да. И полабаво патиките да не ве стегат. Колку е бурекот? Бурекот, колку е бурекот? Само да речиш бурек и 400 ќе откуцат на таксиметарон. Само да си замислиш бурек, одма е 800 денари. Во чекој може да Тек да го купиш, ќе го купит кој што може да си дозволи. Кој што може да си дозволи. Ќе лижит од хартијата кој што не може. Проект на владата: продај плац, купи бурек. И јади го. Ако немаш друга работа, намити. Охо. Не. Сакаш да се трампаме со кичмиве? Гледај колку е море едноставно, само треби тоа Илон Маск, само плагинов да ни кажи како да го преинсталираме. Да. Виндоусот ни е на застаре. Никак, немој со селотејп се тегни тоа вака убо. Од овде го лепиш селотепов, го врзвиш назад в чвор и да не Нема што селотеп, бе, тоа се old school методи, џокери, нека се праиме сега сите. Тоа А, се виртуелно беше. Абе, не, не ме, не. Не, не, ама јас не дојдов со кола, со трактор Не ме пратиш, ти одма повлечки си излезен, значи, тоа се 83-та така се праеше. Да, да. Сега ова ти е друго. Ти колку и да не сакаш да си ограничен, да викаш, ја, пер, не ти сакам, чече, не ми се овакво, ја social media не користам, значи не, кај ти кажам. Значи нема тоа, сакаш, јас сум овако, јас сум ти овако. Радишанско дете. Кул, разбира. Не ми е овакво, тој ти, ама да, ама ќе видиш дека сите се вакви насмеани, озарени, ко на, не знам, ефтин нафталин, она, нешто да, појма немам. Не знам. Значи, такви све цут во муцињата, што би се рекло. И ти ќе видиш, не ќе видиш, братучет, кој ќе седиш во, да. Во ќошето кој ќе седиш и ќе речеш, па, дај бе, не, не можем повеќе. Ништо, ваѓаш телефончето, не можем, 20 години седам ко некој намќор, не, не можем, брат, да издржам, ме фаќат смеење. Он обратно ќе биде. Ко сега, на пример, без плагинов што викаме од време на време, не можем, брат, глупо ми е, досадно ми е, депра ме фаќат, не можем, ме разбираш? И тогаш обратно ќе биде. Воздухов ме гуши. Ќе седиш, ќе седиш и колку и да се трудиш да си негативен, оп, ќе те повлечи. Тоа ќе си имат сопствена гравитација целото. И ќе те повлечи, ти ќе успееме. И оттамо натака нема да бидат битно, ќе немат ни кавги, ништо. Не. Нема, сега имат кавги, знаеш заш? Заш негативистички гледаме на работите, затоа имат кавги. Тогаш ќе е позитива. Колку поразлично, толку појако ќе е. Да. Ќе речит, на пример, јас мислам дека ова треба во пакување од литар да го правите. Ти ќе речиш, јас не мислам. И одма ќе бид, бошо јако, еј, знаеш, не ми текнало и јас да не мислам. И одма ќе, разбираш? Заразно ќе. Глуп беше примеров, ама и со глуп пример тогаш јако ќе речиш, леле, колку ти е глуп примеров, и јас ќе речам, бо, еј, а не се ни трудев. И одма позитива ќе има некако. Не ти се чини дека така јако ќе? Не да ми се чини, јас верувам во. Не бе, не ти се чини, ти во старово време си остана, ти да, одма со други она. Ко глуп некој со санка по снег, наместо сноуборд да земам или темава, него бендиса ништо. Како бе него бендиса темава? Јас овде се трудам за следачите, гледачите, фановите, за све да ова, ти не може. Сега така. Ти кој ќе го гледа, тие се вакви. Не може, братуче, не е то, мислам, јас види колку. А шо е то? Ако не е тоа, шо е тоа? Така, значи, си имат момент некој, појма немам. Ќе се напијам за душа од темава. Ја закопавме? Не. Само не сме спремни уште. За ова е потребно радикални промени, треба скроз све да преинсталираме. Нови телефони. Нас, брат, ни е Windowsот погрешен. Шом ти е Windowsот погрешен, ти имаш друга перцепција. Џеф Безос, тој беше на Амазон, е тој така? Не, не беше, тој се уште е. Ето, тој така. Е најголемото малско продавниче во светов го има. И инвестирал во... Кај што тој одредви цената на нафта, железо, гигеврек. Сите тие резервни работи. Делови ко бубрези, на пример, бело робје, тие да, работи. Да. Торент кој ќе спуштам, ми се чини дека го вараш. Не дека ослободувам невини граѓани од непланирани трошоци. Така ми се чини тоа. Сега компјутерот да го пуштам кај тебе, бучи од торенти. Не, немам ни компјутер, не знам ни кој си ти. Кој си ти веќе, човече? Какви торенти, шо ти е, све е легално. Ба. Све си е како што треба. И зошто? Тој ова ќе остане инвестирал. После 20 години ќе ми дојде некоја нешто што ќе се вика таму, како го викаат сега за торенти, она што идат и ќе ми речат: "Хеј, кулче, дакле, што се овдека, нели, зборува во епизода 30,3, дека вие со братучет", тој пошто мора да имат студирано у Београд за да бидите, да. Висока школа, школа. Торент порез. Данок на торенти. Луѓе со се осеќале слободни. И ЧӟШ и, дакле, све е било, све су... Што сакав да ти кажам? Ајде, кажи. Инвестирал, тој инвестирал Џеф во Безос. Да, Џеф Безос инвестирал во лек за бесмртност. И си викам, гле, еј каков себичен лик, наместо да ги земит фамилијава андека Кичевско, Света Пречиста, да ги однесит викенд да се истерет заедно. Знаеш, сам сака да го помини животов ко пусто гојдо, едно поло купено и да терат ко гојдо низ магацини нанаму во Амазон. Wonder Lady, Wonder Woman, како се вика тоа. Не пратам Марвел и затоа ја згрешив. Мислам, и DC не пратам. Освен со честна исклучок. А, и спортска не прати. Многу. Ако е за така. Ео, братучед ги пратит, затоа. Да. Значи, Wonder Woman сака да е Џеф Безос. Ете тоа. Таа е бесмртна? Па да, така велет. Да. Ете. Прејако. Наместо да си појт, чергиче натрева да си оставиш, глувче, не глувче, пајаче поминало, змија таму, воздух да осетиш, колеј. Тоа е бесмртноста. И што ќе прави бе, на пример, Види, одма како повлече на поезија и на суштината на животот. Што е суштината на животот? Прво викаш лек требело да измислит, ко синкир болест е ова, па сега чекај да се излечиме. Та, ама така го рачунат. Е, имаше уште еден доктор, сигурно нашите следачи го следат. Доктор Оз. Абе, доктор Оз, знаеш што е, кој оние кај нас една продавница што имат за патики 40 години што ги правите. Еве, убај се. Ја виткат вака, ги спојви ќошон и петица на прстов кај што вака ги спојви. Е, убај се, шо, убај се, зашо му фали? Е, тоа е како ги споиш вака, убај се. Квалитетна, да. Адинос, Абидос, Андонос. Адихаш. Да. Вандермаск. Мајк. Чикамоск. Лайк. Како што пати ги носиш, фрекен даск. Да. Германски. From dusk till dawn. Ми се овие патикиве. Тоа е исто. Кој? Овие смрт немет. Да. Тоа е исто како да го земиш ова мојаво, како и да се викат, и да го виткаш вака, вака да го виткаш, е, не се ски, не пукна. Џеф Безос од такви патики да го правит море леков за бесмртност. Сигурно. Зашто само овие смеки ташк, адис маск. Да, патикиве. Тие смрт немет. Немет. Тие Плюс 1500 денари се. Тие да ги оставиш 25.000 години буково ондека во депонијана и нема да се распаднат. Ќе останат така. Нив само вулкан може да ги скини. Зато буково таму до Коселе, зато. Све е тоа планирано. Измислено. Значи, Џеф Безос некако и овој Илјачов го правит од нешто такво, што нешто. Смрт нема. Нема. Тоа. Можда и поднокти се стават. Не знам. Или А никој не викат штета, што тоа нема. Зато Швајцарија си направија капсула за да. А ово е од друга страна, види, значи, плюс и минус. А види, тој ако успее тоа гнасава да го направи тој Илјачот, после ќе може да му дават на преку Амазон ќе се продават, пример, за 1500 долари, пример сега велиме. Да. И тој ќе си направи списоче кој го бендисвит да остане, со кој сакат да се дружит во наредниве 25.000 години. Така? Да. Ќе направи тоа на едно списоче и, пример, тебе ак не те бендисвит, пошто си ваков агресивен цело време, Јас ќе си умрем од природна болест. А, тој ќе, ти кој ќе пробаш да го купиш тоа чедото и лекот и ќе ти напиши: "This item does not ship in your country." Ти ќе Не, ти warehouse. Да, извини, и долу, извини, братучет, извини. Без објаснување зошто царинава не ви чини или не знам. Го пуштивме леков, сам не иде. Проблемов што е. Не иде, тој зашо осеќат? А истиов можеш, на пример, Косово за 5 евра да го купиш. Го продавет на улица, но На база на мет. На шибица, овој седум има такви испиено. И секој ден му препише лекар да го пукет со сачмарка за да се вратит назад во нормала, да е но, бесмртен, ама олку вака, колку Да. што е нормално. Зашто и шест имат, девет животи имат. Јас ако сум бесмртен, Лек ако има таков Знаеш што би море направил одма, прво? тоа ќе се злоупотреби. Тоа одма на површина ќе излезат некој што мрази животни, прво ќе ги наколкат, ќе му турит во вискасон намачено и секој ден за добро утро ќе го шлајфоват мачено. Бесмртно е, Ако сум така. бесмртен јас, Немој знаеш нешто што ќе да се трудам, коле? И плюс она, речи го, аналгини за болка, ќе го нафукат, ништо да не осеќа, вакво да е мачево. Бесмртно и неболечко. Ништо да не можеш. Шајка в петица да му закоиш и да не направи. Ништо, Ништо. да не осетит. Е. И да оди како со штикли да му Виж, чука. и не може анима мунди Браво. реално да го тужи, да му речи тоа, гнасава, гледај го шо бред. Заш реално ништо не. Зашто ќе го Исто земи е. мачето и ко да Исто не е било, како да. на ѕидон да напишиш, е бати, државата, прекидачите. Прекидачите, да. Како било, што сакаш напиши. Ако сум бесмртен, јас знаеш што ќе направам? Не го боли. Ќе земам, ќе се трудам, ќе најдам машина, зашто ќе треба време, зашто се не измислена, и ќе ја забрзам ротацијава на земинава топка, ама да фучи ветар, константно ветар да има. Како те бенди све. Зато требит на машински кастинг да имате, приемен нешто. Е, заради тоа што ќе дојдит, ќе завршит, ќе го обучиш, образоваш, да. Ќе му даеш алат, ќе му даеш занат. Да. И ќе ти го поебит времето. А џибат некој сакал ден та дојде, бе, наскара нешто, пролет дојде. Да. Ова, она, знаеш, деца. Знаеш зашто ќе го направам ова? Не, бе, знаеш, кој ќе ти фучит во косата, ушите, кој ќе ти свире добро ушите и јас ги имам. Немам коса. И ти кој ќе, посебно дамиве со долги косишта, да оде то чешлано спремано, излегвиш и вака кој ќе ти ја фукнит косава. Тоа сакав да ти кажам. Пред тебе, зад тебе, кој ќе ти рече, кој ќе ти фучит во косава, во која коса? Ќе ти фучит. На сите освен мене. И тебе ќе ти фучит, ќе ти ја разбушај. Ако пуштам овде вака, малку има колку за фучење. Ако колку да стенкам, она, ако речам да бидам, не знам, како, кој беше, бе? Заштитен знак на Шаума. Да. Да. Заштитен знак. Овде вака. Ваму не. Да, значи шау. Шау. Не, ма појке, дека како м. Да. Не, шау се подразбира, ма. Ќе ја забрзал ротацијава, да, на планетава за ветар да има, да, појке. Знаеш колку ќе е појако? Ама гледај, не си авантурист. Тоаш, не си ми, одма не те бендиса, некако скептик си. Пешки можеш да стигнеш, пример, до Јужна Америка многу побрзо. Скејтборд, бато. И само расшири ги вака крилјата колку лебед, една кеса овдека или дуксерка, вака море, вака. Заш не рече расшири ги крилјава ко сокол, нешто појако што е, ко лебед. Ам, за да не стигнеш одма, малу за да видиш попат море, коле. Не, не те бендиси. Не ми ги погодиш. Не те бендиси. Е, јас за него со најубо, со све овдека, со плагини, со насмевка, тој ќе ја забрзал планетава за да не мојме на пикник да оиме. Ам ќе мојш со камења ќе оставиш ова чиргичево. Ти не оиш со празен чаршав на пикник, салама имат? Има. Сеа ова е ваму Џеф Безос. Џеф Безос измислил лек или измислува за да мојме сите дојме да се опериме од јагнешко, да јадење, од помфрит, све, и пак да не може инфаркт, то ќе биде. Види. То ќе биде, на времето ќе прават стариве муабет, абе, остај кој на времето, драш имаше, ќе те пукнеше, не знаеш кога, не знаеш каде, имаше некое она. Одма волја за живот. Некоја, не знам, драш имаше, го цениш моментот на животот, секој момент гледавме да искористиме, гледав, знаеш ко сега што да не викаш, да не викнеш, да не крениш. Дека не знаеме ние да уживаме, да поштоваме и така натаму. Јас затоа, така, да, два мозочни, еден срцев, о, една убајна, кој ќе му се оптегнам на плажа, ондека. Па ќе тргнеш по скали во зградата. 50. Да слезиш, па гелендер ќе немат, па ќе заборавиш, убајни животиште кој. На времето, ништо. Сега све е инстант, све е ова. Ништо. Не. И пак младиве не знаат да, о, бо, бо, дај запри. Да бе прекиниме, море. Прекини. Ајде, готово. Прекини, те молам. Ха. Братучет. Тргнавме, море, 33 епизоди вака така ги спичкавме. Ова додуша не е до пичка, на, ама кај да е, ќе ја стокмиме. Да. Шо е најубата работа што ти си имат случено во животов? Позитивно сакам денеска. Најубата работа што ти си имат. Еве, сега ќе ти кажам, случено. Ноќеска ми се деси една многу уба. Ама сега да бидиме коректни, зашто и малолетници гледат, да не биде сега ова. Не, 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 апсолутно. Да ми отвориш овдека. Пред некое време, јас како фриленсер тоа што си работам, гледам дека треба да се аплицира за нешто. Не ни прочитав. Жими се. Дотаму ми е лешников загубен. Еј, викам, дизајнер толку, Д, Е, С, И, и толку, толку. И си аплицира. Д, Е, С, И, не знам што значи, ама нешто јако е. Да, Србија. Се деси, се зато. И си аплицирам јас олкав текст, абе, то поезија внатре пишано. То, ова знаеш, не да го знам, јас го имам измислен. И ноќеска, во доцните ноќни часови, ми пишит мене почитуваниов, потенцијален, не, потенцијалниов клиент, го разгледавме вашето портфолио и нас многу не интересираат тоа што го работите вие, дека може да бидете фит во нашава работа. Леле, викам, готово, ми тргна во животов. Реклами. Да. Значи, доколку имате потреба од машинско инженерство или како се вика тоа, продукт инженеринг, да. Братучед ви стои на располагање. Морам реклама му направам, пошто е спонзор на емисијава. Секако, значи, слободно, не, побарајте го неговиот профил на Upwork. Да, може ти на Upwork и да го контактирајте го директно за сите ваши соништа да станат реалност. Братучед Силјановски, човекот кој ќе ги дизајнира вашите продукти. Долу течит реклама, само Билјана праша колку да не е. На ова уште Билјана Платно белеше во позадина да оди. Билјана Платно белеше. Дур братучед не измисли продукт кој ќе го бели платното, а Билјана ќе може да оди да пие кафе. Братучед Силјановски, за вашите соништа да станат пластика. Реалност. Куќиште. О, ваква реклама. И си, гледаш, да, и си се замуабетивме. Тоа ти ја спонзорираш емисијава, јас ти спонзорирам реклама, тебе се вртит море, еј. Да. 1500 евра се свртија минимум. Сега. Овде вака обрт се направи. Одма. Од кои 1499 се измислени, ама обрт да има. Јас ќе ти дојдам некој ден и ќе ти речам сакам да те ангажирам. Не некој ден, еве сега ти идам. Ајде, ангажирај. Ти дојдов, сакам да те ангажирам. Сакам да ми дизајн, продукт дизајн, како се вика точно, така? Да. Убаво го викам. Да. Е, браво. А, сакам да ми така. Сакам, така или така не? Е, така е. Не ми прави mindfuck сега овдека, уште не сме почнати. Значи, ти го рече преска дизајн инженеринг. Добро, не знам точно како се викат научно. Добро. Што да ти дизајнирам, Тодоровски, победи. Шеста реплика, кажи ми ја, молим те, од Отело. Ајде, Отело? Да. Леле, го слушнав од Ело, а не од Ело. Шеста реплика. Да. Столот не треба да стои таму. Не. О, е шестата реплика. Толку е во ред. Не е битно, сакав да си дам и јас на значење. Што сакаш? Ајде да ти развијам нешто, сакам повели. Продукт да ми развиеш. Кажи. Што да ти кажам? Што ти е идејава? Продуктов што Брат, ти е? Јас ако имав идеја и продукт, и сам ќе си го развиев. Еве, ќе направиме столче. Да, нешто ко за мене, вака. Знаеш, на пример, на фризер кој ќе поиш и кој те прашат како ќе правим, како сакаш, ти му речеш нешто вака ко за мене. Е истото. Ко за тебе е вака. Са не мора да е поврзано со одма со. Малку. Чадор кој што особено ќе го држи тоа овој дел, ќе го покрие. Ќе го штити. Пошто за мене тоа се вика церада. Вака ќе стои чадоров, ќе викат само парој пуштаме. Овде не можам. Овде вака, особено значење да има чадоров. Со церада, со све. Со све, со сите мајкини. Дали од сите работи тоа те инспирираше? Ох, леле, Господе Боже. Тебе не, нема, на пример, да ми речи, појма немам, а ко за тебе, ко за тебе ќе ти направам кревет некој, што кога ќе легнеш на него да се изгубиш, да не ти е јасно дали спиеш, дали сонвиш, дали бладаш, дали клецаш, дали не знам. Е, таков некој ќе ти направам со електромагнетен пулс. Знаеш каков кревет ќе ти направам? Најскапнат да си, само што ќе легнеш, одма ти е прејако. Тебе ќе ти направам оној кревет кој што чадор ќе кој што заспивет пред телевизор со далинско овдека вака фатено, кој што заспивет 12, 1 сатот. Седиш, онај, ама таква е положба, во тој глеат, не дека не глеат, ама како блага ретардација, како полумозочен удар да го има мал надолу. Јас реклами, све. Блага ретардација, ќе ти направам чадор за си келјав, ќе ти не знам шо. Со вреѓање одма се. Море, ти заш ти кој ќе седнеш таму, знаеш што ќе значи тоа за тебе? Кој? Антиреклама одма ќе ти направам, море, сега. Одмор. Ти не можеш значи клиентот да го процениш, човек, ти немаш развиена перцепција за ти. И немам. Таму ќе ми заврши, таму ќе ми заврши интервјуво од ноќе со тоа што го кажеш. Диоптеров ти е на минус навикнат многу, негативистички одма гледаш, не ја гледат, на пример, знаеш што како е? Во далечина. Знаеш како е? То ти е во балет, во уметноста е то така. Таја ќе подскокнит, партнерот само малку хоп и тој изгледат пластично, изгледа волшебно, изгледа како тие да лебдат, не да се мачат. Она Од пет нижини. Лебди, таја не корачат таму, таја летат, бе, левитират, разбираш? Тоа е малку. Таа може да не е ни тука, ама на телевизија се гледа. Братучето одма кик сој направи. Како можеше од сите предмети на светов, од сите fucking, ќе речам со извинение, предмети, предметот што најпојќе не го поштовам, чадор. Еве, како можеше да го погодиш вајбот? И плюс ветров кој ќе ти го пуштам од преска. О, во, Нема нешто подосадно од чадор да го влечкаш со тебе за евентуално троак заврни. Побо нека ме направи кишка, нека ме направи, прифаќам. Ветровка, јакна, капа, не знам, кафич, ќе влезиш, пивце, кафе, нешто. Сега, ќе земам сега со шише вода, ќе прскам над зграда на кај тебе, облаци ја се направи, само тебе ја ти врни. Романтика, дожд, нешто ви заврнало, ќе се гушните, ќе се ова. Ако таја е стара, возрасна, изнемоштена баба од кам што излегла, сакам да кажам, ќе има судир на генерации, ќе ти речи: "Бабе, покри се, тебе реума да те фатит, заш мене ми имат фатено." Сакам да кажам, одма муабет имат. Чадор ако носиш, арогантно е прво. Арогантно е. Не, не, може да и речеш: "Ел па чадоров, бабе." Сите киснат вака ко лилјаци, тој и шо ти седе си, шо, демек? You've got the power. Е, да, ама ако го имаш чадоров и тој изнемоштено возрастно лице, тоа што го викаш ти, може да застанеш зад него, вака да го гушнеш како на Титаник и одма ќе се осетите искуство, коле. Не, знаеш што треба да измислиш? Да измислиш чадоров да бидит со со години. Мал громобран и некој отпорник да имат, за кој ќе го пукнит гром, директива тие што имат чадори, само вака прави и шест души. Ама не са, не сум до толку. И после панорама, однеси ги само в лајбица да ги стави. Не, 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 да, не. Да, убаво зборувам. Не, не, не. Да ти дават малце да те креват, она како, знаеш, кој ќе одиш на физикална со струја. Да те боди со остен. Со остен, да, зз, да ти речит. Вакав газ. И одма да ти в коленци да те мават и да поткрекнеш и да речиш: "Грешев." Нешто такво да е. Сваќаш, да те пуцке, хе. И кој ќе поминеш трева негде кај што има, да каснеш, да попасиш. Пример, дома се развикаш, да си мислиш, јас сега клет родител, не знам шо, се развикаш, излегиш само што ќе го отвориш чадорот и в коленци громов. Пкц, не Ова да ти е те опери. Ова ти е за преска. Да. Детево да се радви на тераса. Не да те опери, туку благо да те мотивират. Да те мотивират, да те поучит. Како благо предупредување. Да. И одма да потклекнеш и да се вратиш дома и да речеш: "Проштевајте, грешев." Нешто такво да бидит сакам. Е, тогаш ќе имат смисла чадорот, иначе не. Ако ме навреди некој, знаеш што ќе му направам? За да не може да му удрит гром. Ќе му ја изгребам колава цела со еден клјуч. Толку негативни работи може да се десат со тој чадорот, извини што те прекинав. Нема проблем. И грешев. Разбираш? Прво шпици стрчат, шпици, поре. Гледај колку не обузвои шпици. Второ, ветар може да ти го одвеј во негатива, она кој ќе се Мојот ветар, да, да. Пред некој ден видов една типка од тераса, во моментот само што се опули вака, долу врнеше, излегов да видам дали се уште врни. Излегувам, абе во моментот ветар дувна и само чадоров кој што си седеше, си седеше таја и си мислеше: "Готово, немам проблеми во животов, мојот проблем е решен", и во моментот направи само чадоров. И готово. Испари. Фризурава. Фризурава, братучет, беше истовремено како да пукнала петарда во букет буреци пица и да и се залепиле на коса. Нешто, знам, Или глупо беше. Хардкор филм за возрастни, па Скроз. бил многу романтичен и динамичен филмов и то се разбушаело вака. Така? Да, како, не знам, Како ги доживувам работиве, Господа чува. И одма и се искомплицира животот и живна работава, одма имаше позитивно, одма се изгуби цела ароганција и све. Имаше И некој чешелче таков да момент. истеш само кој овие на 75 Тоа сам да ти години, кажам. ваѓаш чешелче и Од овде сите само. производи што можеше да ги, не знам, нешто да речиш, да те мотивираат, да е нешто за поубаво, Тава да ти дам. за подобро Може тава? утре. Да развијам за тебе. Кој ќе ја фатиш да почни, кој ќе ја фатиш тавава, Бо, како ја разви тавава, еј. Кој ќе ја Толку. фатиш тавава и тоа да препусти биде, се на имагинација, паметна е, море. Тоа да биде готово. Ја фаќаш тавава и почви да врнит. Океј, за тебе е тоа. Ја фаќаш тавава, на пример, преврни. Не, знаеш што сакам да измислиш? Не само за мене, општо, севкупно, за сите луѓе. И ќе го донираме, ова ќе биде За сите луѓе на светов, субвенцирано да биде измислено од братучет за ваше трајно задоволство. Знаеш што сакам да измислиш? Сунгерче за пајнци, кој ќе го фатиш да се просветлиш. Вака само што прво отпор, отпор, леле, ќе ги мијат овие со леле, овие шпагети болоње, леле, тавчето ребра што се печеле вчера, олку вака масти, ман. Леле, готово, знам, прво ако не го исчистам, ќе се затнит одвод, све ќе си е бит, леле. О, во моментов ме спасвит само слепо црево овдека, да ми прснит вака и да не можам да направам. Ха! Да ме однесат некаде онамо, интерно, екстерно, да ме држат таму, ми речет: „А, убо што дојде, иначе готово.“ Само тоа ме спасвит, ама тоа е, немат избор, ветив дека fucking ќе ги измијам пајнци, кој ќе се стркалят ова, речи го, кој ќе се стркалят сунгерчево под умивалников, со пајажини кој ќе го сусам кај што си истурил таму. Го сусам пециво. Да, пециво. Сол некоја истурена зад нешто. Хималајска. Вака го фаќаш, тоа не треба да го периш, тоа треба да запалиш. Фиксно треба да запалиш. Па да не го фаќаш. Па со си кујна све, да дојдат оние од Men in Black со оние, не знам, со напалм. Да. Flamethrower, вака. Се, да изгорит и леп и сусам. Ама знаеш како и да речиш во моментот, да, доста, ајде, кој, ајде, не можам. Го измислив, готово. Не можам, ќе ми мрчи сега и жена и девојка и реков, го измислив. Не, fucking. И во моментот само што ќе го доприш и внатрешно само нешто вака да се деси ти само ти напред во душичето. Ке го измислив. Не знам заш не решениево не ми го сакам. Чекај просветлениево да го доживеам. И си викаш. Ова е просветление? Basic или Advanced е ова? Ова ти е basic, ова е trial ти е, 14 дена. 30, аха. 14 дена имаш право да си просветлен без да платиш. И да не те фатит грлото. Чисто да видиме да, дали ќе те бендиса. Или ќе ти е појако да си. Вака, значи, прво, те неќе. Прво, сунгерчево ќе го однесеме Бигорски две недели. Ево. Да во крстена вода да отстоит малу. Второ, ќе го однесеме кај што имат громој негде кај што пуцет, за да имат малце драж. Олма. И трето, можеме сунгерчево да го однесеме. Не си ми спремен со дизајнов. Да си правиме отворено муавет. На фарбање. Ти ќе речиш, јас сум продукт дизајнер. Ова беше тест прашање, ама ти не го свати како такво. Ти како некој тотален аматер, што не си. Не си, не си тотален аматер, само аматер си. Што имат разлика од тотален го роустам до на несакање, да. Извини, браточе, сакав Не, јас уживам во ова да ме роустате двајцава. Сакав да кажам дека си интелигентен, ама не успеав и одговараше. Не, не, не. Ти ќе речеше, јас се грижам за продуктот да се измисли, за амбалажата, содржината, мораат граѓаните сами да ја измислат. Мораат малце да имаат маркетинг, значи, тука. Вака. За да се заштитиш, во коментар да ни напишите, ова за него, за господин Тодоровски ќе биде, како е сунгерче, да, значи да му се развиет идеја за производство на сунгерче кое што кој ќе го доприш, да се возвишиш себе си. Доволно е море нитроцвај да пишит на сунгерчето и дури и да не се измиет пајнците, можат да ни пишат коментари, можат клипче да снимат и да речет: „Ево, јас го допрев сунгерчето и се просветлив.“ Од сунгерчево ефикаснава страна. И сите ќе ги објавиме. Пуштете ни, ево, ќе видиш во следната епизода. И ќе ги коментираме и ќе ги пуштиме, еве, нека малку нека дишит работава. На сунгерчево, она жолтион дел ќе бит коле, она зелено, но никакво, оно нашо јаке. Грубоно, ау, грубијану еден. Демек, јас држам пена, овај не држи. Не држи. Јајца ќе имаш изгорено негде, само браточет му да ти го откопа. Немој, тоа е жица, тоа е друго. Тоа е special forces во миење пајнци. Тоа е тетин. Значи, можда едно 150 пати, илјади пати, 150K пати имам измиено пањци и знам што значи тоа. Така да. Зошто? Една од најодвратните активности ми беше. Затоа те прашувам, зошто? Јас не мијам, ги фрлам директно од утре, во хартиени ќе еме со мајал. За да ги фрлам. То, да треба да го измиеш, каде е тоа кој ќе ги наместиш, каква еколошка хартија, се распаѓат. Ајде? Не земаме пластични ние. Колку енергија е потрошено о научнику за да се произведи то чедото што го фрлаш ти во природава? Е, сега ќе ти кажам јас ти, колку вода ти треби да исфрлиш со тоа миење во твое и онаму во прочистителна станица да излези чиста вода. Братучед бил таму, знаеш што зборвит? Во прочистителна станица е биден. Добро, за чистење значи на вода. Место со туширање, дома со хартија се поминвиш, ја фрлеш или ќе залепиш со тапетол на тебе и ќе му речиш на, не знам, брат, сестра, жена, молим те, фитил имам остаено надвор од туш кабинава, споро гореќи штапин, молим те, цврцни го, само чисто да се поминам и после се гледаме, така? Кој ќе и дојш целиов запален. О, бо, бо, рс, рс. Не, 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 рс. Да ме извиниш. Така се капиш ти. Редиш шампон и го оставам. И со тоалетна вака се лепиш. Не сум ко тебе, збеснати. Секој ден да се миело. Нема, море, два пати ќе јаеш. Готован, пак ќе ти речам. Ти реков и во претходната. Ти си готован. Ти си, сакаш да си, и што и в машина ги ставаш за миење. Ти ако не си на готово. Јас ги мијам. Додуша, дома имаме корпорација. Полека, полека стигнеме до, да, да. Не, да. Моментално не ги мијам јас, ги мразам, турможам. Да. И после ќе ги измијам. Оно од макарони мефцана кој ќе остане од болонјезе, шо е таа? Кој ќе остане 6-7 дена. Тоа внатре нова бактерија. О, колку е прекрасно. Тоа со шлајферица не можеш да го извеш, ово со сунџерче влезено. Вака, топла вода, жулкаш. Леле. Јас мислам дека најубаво средство за чистење на колекторов, тоа е спас за колекторов. Е боранија застојана, никој што не ја јаде. Боранија со Тоа ќе го распаднит колекторот. Боранија зачинета со хе! И да стои, да се скислит, само што ќе ја туриш, прво челинче шолјана да ја погодиш, за шолјана вака пред бе, абе, не, абе, брат, бе. Ќе голтнам водава, не фрлај. Ако појд в цевка, готово. Абе, све ќе отни, ѓубрено вака прави. Нема проблем, помини, сваќаш, ко некое, не знам, на пример, не знам, абе, гнаса некое, шо вака се туркат, и ти некиш, ни да, ништо не сакаш да имаш. Не сакаш да учествуваш. Не сакаш, му викаш, нема проблем, оди пред мене, помини. Е така, боранијава, цел колектор ќе го исчисти. Варена или пржена? Зависи дали си во Западна Македонија или во Источна. А во Источна каква е? Исто, варена. Ама зависи, така ми дојде. Пример, да, нели ме? Да, да. Пример. Боранија. Не знам ни дали се викат боранија там во Источна Македонија. Може и таму да се викат ме. Шо има за јадење? Шо има за ме? Да, о, ме со ме, ме со мевце. Е па, знаеш како, кој ќе да не се вика јадењава така како што се по рецепта, заш секогаш некое ексклузивно име му се дават на јадењава. Тавче гравче, гле колку е мило, тавче, преубо, како седи таму и едва и чекаш да дојд петок да го земиш После тавчево, да. Па после да си го земиш и гравчево. Ај тавчево, ама гравчево. Мх, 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 како велеше онаја. Така, тавче, гравче, кикири какара, демек. А то се напукаш од тој, може боци со плин да полниме, комотно. Од оние мали, не за решо, за кафе. Што Плавине. се. Да најдат начин само да се клајт некој, не знам, Вентил? То ти ќе измислиш како, и кој ќе направиш само поп, еве ја, повели. Приготвувач, да. Изволте, тавче, или направено гулаш од дивеч. Манџа обична. Разбираш? Што да. Шкампи во сос од три пичке материне. Нешто таму оково да гледат према Сатурн од шкампево. Нешто. А замисли, на пример, јадењава, не знам, леќа по анадолиски начин. Прво што е анадолиски? Во Анадолија. Кај е Анадолија? Турција. Too much calories. Добро, одиме. Кажи со, по не знам, Анталија, море, бечка паре. Шницла. Е, готово. Во ред е, ево ти. Добро. Ама гледај сега. Кумановско јајце на око. Оу, то кузнит какво е. Какво е? То гледа. Имам вака јадено. Незгодно. Аха. Пред да Не, бе, пукни. Вака гледаат, вака. Пред да вакво. Кумановско око, рецепт за кумановско око. И овде само сол му редиш. Овде, за да опржи, да му е неугодно. Прилепски ширден. Абе, прво добар ден. После ширден. Разбираш? Полудепресивна павлака. Да, обезмастена. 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 Веге. Затоа ти викам, на пример, замисли јадењава да се викаа со не толку популарни имиња. Еве непопуларно име, тоа би можело да биде чекоштински грашак. Наметнуваат очекувања. Тоа или ќе бидит прејако или мамицата. Чекоштински, Ќе ни се чекоштински полнет грашак. Леле, полнет грашак со надеж дека ќе преживееш. И тој треба да е жив, за да е чекоштински. Да, чекоштински полнет грашак Ете ти, со сакаше надеж. Не слам, да. Не, знаеш што ми беше муабетот? Муабетот ми беше јадењава да се со имиња некакви скроз небитни. Да, на пример, што има мама денес за јадење? Не. Значи, што и да ти дај, ќе е појако од насловот. Да, да, да. Така, не ти наметнуваат очекувања. Иначе, гулаш од дивеч. Брат, очеквам, да се разбериме. Очеквам дека Пола срна, пола срнава прво е забранета за лов. Па после Се одела осеќаш на со достоинство во себе. Англиски, па после запознала некој дечко од Унгарија, нешто, некој срндач, некој, Некој не знам, дизајнер. Јелен, она рогати, некој ваков. Со два пара рогови. Некој ваков ја гледал на Шанков пола сатник дека Унгарија, она му не знам дали во Будим, дали во Пешта, не е јасно уште. И само и рекол: "У!" И таа рекла: "У." У. И така се фатиле, ама клети родители имала, таа не ќела ова да се земет. Ги оттастале. Господе, колку се задржавме на приказнава за ова и рекле: "Ти, ако сакаш во семејство да влезиш, мораш преку гулаш." Уау. И така, значи така очеквам приказна да имат зад јадење во гулаш од дивеч. А компиров како? Тавче, гравче, очеквам да ми помогнит кој ќе ми е најтешко. Да ми е како Трајче дрварчето. Така ми звучи. Очеквам писмо скриено да најдам од партизаните. Не ти звучи така? Не ти звучи така? Очеквам како Тавче Гравче ми е до толку мило имево како Трајче дрварчето. Сакам во волшебното самарче да ми го сервират. Тавчево Гравчево. Еј, ќе застанеш ондека на кај Битола, ќе застанеш во Ресен еден тост и да те прашат кечап има, не сакате на јаболкава наместо помфри. Такво нешто сакам. А со ме, ако што има денес за јадење? Ме. Што има во фрижидерот? Мама, гладен сум, што има? Ме. Две и тоа, од тие две има. Мама, сакам да јадам. Јади се. Слободно. Ама направи. Да бе. Се трудеше? Не. А топло Гладен е? Сум. Јади бе, душо, јади ако си гладен. Шо е за јадење? Ме. Ама шо е тоа? Паштета од Дивеч. Од 45-та. Шо зборувиш бе? Баш, знаеш дека баш тоа ми се јаде. Да, да, да. Баш тоа ти се јадеше. Паштета со копита од болна камила и струганици и шпун од дребонг. Така ми дојде, не знам. И пак ќе ти е појако отколку како грав во воени услови. Гледај колку дава тенту. Касвиш Ослободително и викаш, звучи одма. А, има, победиме. Мислиш? Сигурен сум. Од кај си? Од кај си? Го. Прле, од кај си? Од кај си сигурен дека ќе победиме? Сигурен сум, Тихи, зашо ако не победиме, вечно ова гомно ќе го јајме. Гледај колку имате На калаш мирисат во воени услови. Со малце сол имат, не, барут имат. Одозгора, вака со барут. Пукан одозгора. Со барут, колбасиве како динамитчиња мали стаени на она. На панцир пржени. Го сркаш со кашикара. Го сркаш она. Место леб завој. Немам појма. Макаш со газава. Граф во воени услови. И наместо маслинка, око од освоеново. Да, и ќе ти даат медаља за граот дека си го издржал. Да. Графче. Пукаш напред, пукаш назад. Инертни гасови. Јако е или не е јако? Не ти е јако? Како не ме е јако? Ако не ти е јако, одиме понатаму. Сега сакам да го пробам. Тоа имат смисла. Друго е кој ќе искусиш. Еднашка јас имам така пробана некоја храна, море кој ќе си научен на поднебието кај што ти е. Јас, на пример, мачка немам пробано, кој што пробвет во Кина. И никој пат нема да пробам. А тамо да им речеш, на 250 степени, компир малку, ориз фрлете му, чаша вода и после само свртија, убајна. И не го измислив јас ова, тоа го прават. А ти овдека, на пример, шопска, кој ќе си седнеш. Си колваш цела вечер, ми ти е гајле, така? Шо има шопска, патлиџан, сирење и жими крастајца. Е, сега нема да има. И кромиче. Сега крастајца нема да имат по 600-700 денари. И сирењето оскапе, само патлиџан ќе јаеш. Зашто се крастајци толку скапи? Касно е во Охрид патлиџанот. Немаја што да поскапат, па рекоа, дај бе крастајчинава ќе поскапи. Ам требаше дршките да ги поскапат само. Светска банка свесна е за овие економски случувања на пазарот? Поставувам прашање, ако се знаете со Светска банка, кажете ја. Дали е свесна за овие, од се на планетава крастајците мораја да поскапат? На пример, да ти стаат колк диамантски, не. Тој ја задржа цената. Заш така ни дојде. Ојд ко алва тој, затоа. Око ласерско некој од, не знам од што се произведе, плаво, убо. Некое убо плаво, со диоптер, како со зум, 200x оптикал зум. Да не е ќоро. Исто, со плави картони можеш да го, оно, крстајцава не. Перде на окото, пример, да ти направи, тоа на позитивна листа е. Зашто да сме позитивни, рековме. Можеш со плави картони, ќе доплатиш уште 30 денари, колку, знаеш, колку да е ова вака. Еве го, се јави. Гледај колку е забавно. Преубаво е. Со плави картони. Види, види на муабетот. Аларм е ова. Види, аларм е. Морам да го исклучам. Дај ми го да му, дај да му се јавам. Дај го се јавам. Е, сега го ебав. Кој е аларм што ѕвони? Од кај аларм? Да знам да се преставам. Од Гостивар. Ова значи дека Чех. Готово. Дај да му се јавам сега. Е, сега мамето. Ево ти. Да не речат. За да не речат, почитуваните дами и господа, ево, гледај, прекрасно, супер, запри. Му спушти? Запри дожду. Готово, му спуштив. Ами како не, ќе му се јавувам на аларм. Ајде, бегај таму. Отерај го таму на 30 минути у три лепе. Гледај во кој момент она се појави. Око, на пример, перде на очите преку плави картони. А крастајца? Немој, мама, не спомни. Господ да ви чувал, ќути, ама да поминиме ние со, да поминиме со Со поевтино. Со, да поминиме со кромиче, за крастајци нема, ако си умен, кој ќе дипломираш тогаш. Тогаш Крастајче и то за дипломската. И то пола. Пола. Другата пола ќе, ако докторираш, ќе ти Тогаш кисели. Е, збесната. Благослов сега, така ќе биди, среќен роден ден, сите желби да ти се исполнат и многу крастајци. Крастајци криви и должни. И должни. Све, се вкупно. Корнишончиња, ќе ги ставам во она, во микробранова, да збувнат. Да ги пораснеш, да ги посадиш. Боцкам со она, со креатин. Со ботокс. И ќе ги кревам вака на она, на некоја справа за вежбање, за да се развијат. И ќе ги купиш за колку се тие? 90 денари? Ама за да не ти пукне срединава, витка ги ти ко патикино, нешто ги витка. Смрт немет. Смрт немет. Ја еш крастајцава таа тука. Две работи немет крастајциве, конзерванц и смрт. Друго све име што треба. Е, така ќе И цена име сега. Така ќе биде. Е, тоа беше за шопската куле. И шо не те бенди свит вака стратегијава за националниве јадења да се по она, да се барет појке? Ме бенди Стално море ми наметват. Ресторанов имал пет звезди, имал не знам шо, Мишелин, five stars Мишелин, не знам шо, дошол не готвач, туку онај критичар, значи, од Париз, и тој нешто, ако не го бендисат, готово, ќе напиши, не ме бендиса Да, лошо ревју. на повеќе ниво. Точно. И одма две звездички во кругчиња се прави. Сосот беше премногу портокалев, ми го сервира во чини кои, значи, се не беа софистицирани. Амбиентот си е амбиент. Имам веќе видено. Да го земиш то чедото и да го пратиш во каменолом, пустина негде, кај што денски е плюс 500, ноќски е минус 400. И да му даеш геврече. Може ти сусам да имат, и то не тазе, вчерашно некое. Комастиче шо е. И да му речиш, ко геврек за стегање, види, за вежбање. Дали ќе ми те бендисат? И не тавче гравче, ова милово, ко трајче дрварчето. Вака ќе направи само кој ќе земе гевреков. Да му даеш некое. Јас мислам дека ова ќе го изедам. Да му даеш, што да му даеш? Бамија потурена со есенција. Ево, пример. Најлоша туршија некоја, не сервирано во пањче некое со шест лампиони, со, не знам, клепка од невин делфин кој си пливал миролюбиво во Атлантски. Морската шир. Не. Да. Да му даеш олук, похован во издеглави. Во издеглави, во бука, прегорен, прегорен, чумур направен. Да. Да го лижнит, ќе речит, по-друго е. Да, да му даеш паризер салама, не во тортилја стаен, во завеса, туку во штоф од кауч, седен в подрум две недели. И да му Две недели и 20 години. Повели, овај, ова овде така го јајме. Како се викат јадењево? Јадењево се викат бедот. Ова ти е истовремено bed and breakfast. И тој да мора целото да го изеде, ако не го изеде целото, И со ова јадење се препорачува, да. Со ова јадење се препорачува вода, одмиени пањци. Тоаш ќе дават звездици од тие мишелинските, само за да не го викет појке. Ќе рече, молим те, брат. Супер, се ќе ви напишам, ве молам. Уште трауми имам, не можам цревава да ги Да ги одлепам. Ги вака ги мотам на секое јадење, ги паковам и со онакво ги поминвам со четка за теписи рибање. Уште ми се внатре флорава, цревна ми е фауна направена. И простата во ми попушти од И ве молам, значи, не можам, не можам, стресно ми е на работа. Еве ви ги звездиве, све на и готово. Ако сакате ќе дојдам и пањците ќе ви ги измијам све и ќе речат тие, а, убаво е, супер тогаш. И само што ќе го чепни то сунгерчето, тоа ќе биде дизајнирано од господин Братучет, Никола Братучет, за сите ваши продукт дизајни ќе се погрижи тој, побарајте. А ако почекате тука ќе ви го најдам и Братучет. Ќе оставиме и линкот ако сакаш во дескрипшн и све, и преубаво да, и сметка ќе оставам таму. И се ќе биде И компјутерот ќе го оставам таму. И само што ќе го доприт овај критичаров. То сунгерчето. Вилетата. Не, не. Сунгерчево за просветлување што го правевме. Фирмава, не се викат, нема и таква само, име. Да, има. И на зелено на кој и вака само. Ха? Ха? Така ќе му дојде некако. Да. И да рече бегам за Париз. Ќе му рече, брат, окей си? Брат, шо правам сиве овие години? Ева. И ќе се сврти, ќе му рече, брат, пршки имате? Просветлен. Тоа е прв знак на просветлување. Пршки ти се јадат. Тоа е прв знак на просветлување. Втор е, не ти се јадат повеќе. И трето? Та не е на две, две е за умрен. Не, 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 па, прво ти се јадат и ќе се најадиш, и вториот знак е дека не ти се јадат повеќе. И трета, вода сака. И трет знак за просветлување е дека ти сака душата шприцерче. Тоа се, мислам, трите знаци. Тогаш, ова ако ти се случи, готово, готово. Ништо. Оди во комунално работи, смени ја струката. Дома бос никако. Сегдека теписи да се постелат, не смееш да газиш наголо, си просветлен веќе или просветлена. Што за жена е дупло појако. Да. Та не спие, ќе кречи. Не, не, да, не, не, да не се сватиме погрешно дека дискриминација одма сега ова, А, да. хаштаг YouTube, MeToo. Не, не, не. За жена е дупло појако, заш на жена ако и се пријадат пршки, то стварно е јако, човече. Одма тоа е појако. Уши, уши. Ево, ми ти Тоа е, стварно е, Да. Ќе речат сите, сите, преубави. Ама ова момичево, свака част. Ангела. Ангела. Да, Мери се викат, ама Ангела. Ама тоа е професионално. Јас не сум братучет на професионално поле, Бетмен сум. Јас не. Толку, јас за оваа епизода не знам друго што да кажам. Еве, не знам. Ништо. Братучет, ти ако нешто вака чувствуваш Не, не. потреба, повели. Сега имам потреба јас на шо, оде на Шарска. Правиме готово. Палим колу, правац Шарску. Готово, војме Никшич сега, ќе ојме на Шарска. Беч. Беч. Бечка Шарска. Косовска Митровица. Ви благодариме, тоа беше. Заврши епизода 33, ос. Пази кој ќе очепните сунгерчето.